Бесиан Ахмети, братот на Дрин, ке ги спакува куферите од Брисел за да се врати на работа во Македонија. Вториот внук на Али Ахмети да биде отповикан од дипломатската функција во Европска Унија, оти не сработил ништо што било цел на неговата мисија, а на која го пратил поранешниот шеф на дипломатијата Бујар Османи, инаку кадар на интегративците. Министерот за економија Бесар Дурмиши побарал од Министерството за надворешни работи согласно систематизација Бесиан да се врати на работа во Министерството за економија, односно сега тој ќе треба да работи во новото Министерство за енергетика, оти пред да стане дипломат работел како помлад со работник за мониторинг и следење на договорите за концесија за минерали, кога начело на Министерството беше Крешник Бектеши, исто кадар на ДУИ. Тој е вработен во Министерството за економија и труд, има Министерството за економија и труд поднесено барање кај Министерството за надворешни работи за Бесиан Ахмети да се врати во работното место, бидејќи тој е поднесен таму во мисија, во дипломатска функција во амбасадата на Брисел, како прв секретар за кој треба да ги привлекува надворешни инвестиции од земјите како Белгија, Холандија и Луксембург. Така да, ние видовме дека досега нема поздигнати резултати и баравме да се врати во работното место. Бесиан само по 10 месеци преку интерен оглас од помлад соработник се префрла во Министерството за надворешни работи и е унапреден во прв секретар на Македонската амбасада во Брисел, а додека е таму, заработи кривична пријава заедно со брат му Дрин. Според сообштенијето од Министерството за внатрешни работи, семејната фирма копала варовник кај Кичевски зајас, но не уплаќала пари во државниот буџет, со што внуците од брат на Али Ахмети ја оштетиле државната каса. Пријавени се уште 7 други луѓе, од кои 5 мина биле вработени во Министерството за економија и двајца во Државниот инспекторат за техничка инспекција, бидејќи не го спровеле задолжителниот надзор. Бесиан бил директор на фирмата Everest JD од 2008 до 2017, а Дрин од 2017 до сега. Фамилиарниот бизнис е со седиште во Соравија, на која пак своевремено Дрин стана газда без да вложи ниту денар, а оттаму предизборно се повлече. Обвинителството си уште истражува за успесите на младиот бизнисмен, а нема ни завршница за петардите, кои пред новогодишно му беа најдени во автомобилот.